Почитуван колега, благодарам за репликата. На почетокот ќе ви кажам, штета што не се јавивте за збор, бидејќи тогаш ќе моравте, за жал, да трпите и голем број на реплики, бидејќи квалитетот на овој предлог закон е навистина недобар. Зошто го велам ова? Го спомнав и во мојот говор. Малку ми беа 10 минути, верувајте, да се доискажам на сето она што сакав да го кажам, за тоа зошто е штетна оваа политика. И затоа дадов едно големо образложување на принципиелноста која што оваа власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, ја нема. Значи, првин се ограничуваат на 10, после тоа на 30, па на крај на 50 проценти и така натаму, и така натаму. Спомнавте зошто не оставивме ние во декември. Сите ќе имаат бенефиции. Почитуван колега, во оваа држава знаете сите како бенефиции ќе имаат. Да имавме вакцини, да се излечевме од оваа пандемија, сите ќе имавме бенефиции. Каевски, реплика. Дарко Каевски има реплика.